Секторот за внатрешни работи Штип во сооддејство со Одделот за криминалистичка полиција, Сектор за општ и насилен криминал при Бирото за јавна безбедност и СВР Скопје, Одделение за криминалистички работи Аеродром и Драчево, а координација со Основното јавно обвинителство Штип, комплетно го расчистија и документираа случајот пријавен од директорката на Основното училиште Карбинци за наводен обид за грабнување на ученичка, при што е утврдено дека нема елементи на кривично дело. Веднаш по добивањето на пријавата, полициски службеници излегоа на терен. Превземени се низа оперативно-тактички мерки и дејствија во координација со јавен обвинител од Штипското обвинителство. Извршени се разговори со лица кои биле сведоци на случајот во присуство на родители, но и со претставници на училиштето. А по преземени активности беше пронајден и 20-годишникот со кој беше извршен службен разговор во врска со случајот. Притоа, од сите реализирани дејствија и прибавени докази, не се утврдени основи за постоење на кривично правен настан. Целокупниот доказен материјал од преземените мерки и активности со соодветно известување ќе биде доставен до надлежното Основно јавно обвинителство и Центарот за социјална работа Штип за нивно понатамошно постапување. Стои во соопштението на Министерството за внатрешни работи.